серије. Населба од неолитско време во село Говрлево. Се наоѓа на 2 км југоисточно од селото помеѓу Чифличка река од исток и Церешка река од запад. Случајно е откриена во 1981-та, а од 1982-та систематски се истражува. Во длабокиот културен слој е констатирана повеќе слојна населба со 6 хоризонти на живеење. Најстариот хоризонт е од времето на раниот неолит, паралелен на Азамбегово вршник 1, хоризонтите 2, 4 се од средниот неолит паралелни со Азамбегово вршник 2, 4, а последните два хоризонти се од доцниот неолит идентични со Зелениково 2. Откриени се повеќе објекти за живеење како и значаен движен материјал кој се чува во музеот на град Скопје. Царевец. Населба од римско време во село Бразда. Се наоѓа на 3 км западно од селото, на левата страна на Лепенец, каде на простор од околу 50 на 50 метри има фрагменти од керамички садови, градежен материјал и дел од вотивен споменик со латински надпис. Црешово Кршидол. Некропола од римското време, селиште наот од римско време каде е откриен жртвеник со латински надпис, посветен на божествата Јупитер и Јунона. Црни врв Кале. Градиште, кастел и рефугиум од доцно античко време. Ближе, что мира судесни.